Мерак Тајфа снимија нов видеопроект во пресрет на велигденските празници. На нивниот репертоар има десетина македонски народни песни, меѓу кои и подзаборавени. Во црно вино утеха нема. Друг ми те зема, тој срце нема. Тој што туѓа среќа краде, проклета е Бог да даде. Деновиве, кавадаречката група Мерак Тајфа снимија најнов видеопроект во соработка со ИМ Продукција. На проектот се најдоа препеани македонски песни, меѓу кои и дел подзаборавени, сѐ со цел тие да бидат зачувани на посебен начин од нивна страна. Одлучивме овој материјал да го направиме во видеоформа токму заедно со вас, истакнува Ранко Ѓорѓевиќ, член на групата. Па тоа е доста актуелно во овие времиња и ние тоа го исто работиме како и многу наши колеги. Гледавме да биде тој материјал така малку и у наши аранжмани, што се вика, послободно да биде. Песните се, значи, и од нашиот тиквешки крај, една убава песна од Охрид ја снимивме и така. Мислам дека со тие песни и нашите слушатели ќе бидат задоволни, затоа што не препознаваат по таков еден специфичен тиквешки стил на музика. Сепак, како што додаваат од оваа група, тоа не значи дека не ги пратат помодерните музички правци, но секако се држат до она што е најповеќе барано од страна на публиката. Пропратен дел од оваа Мерак Тајфа е и Живко Динев, кој е од Струмица и убаво е вклопен во бендот и е презадоволен од остварената соработка. Изборот на песните го правиме заедно, заеднички, меѓутоа, ете, сега решивме да направиме неколку тиквешки песни. Снимивме и една струмичка, да не заборавиме, „Јас и ти, мој граде“, Гоце Арнаудов. Значи, мислам дека направивме добар избор сега за сега, понатаму не значи дека нема да снимаме песни од другите краеви на Македонија. Проектот се состои од околу десетина песни кои се посебно одбрани и познати, со еден збор, песни за душа. Бог да даде, во црно вино утеха нема.